Ако гледам од тесна партијски интерес на ВМРО-ДПМН, колку се подоцна изборите, толку и подобро за ВМРО-ДПМН, заради тоа што има доволно повеќе време за граѓаните да ги увидат штетните последици, криминалот, корупцијата, која што секој дневно излегува за работењето на власт. Оно што ќе беше далеку поодговорно, беше кога констатиравме дека имаме обштествен судир на клучната тема околу евроинтеграциите, односно промената на Уставот, да направиме избори, од аспект на тоа да видиме кои се решенијата што ги нуди секој од политичките чинители во нашето обштество. Власта не успеа да ја свати тежината на моментот и играше на одржување подолго на власт. Мислам дека нивната проекција на одолговлекување на избори, прво е на штета на државата, што не тангира сите, второ е на штета и на самите две доминантни владеачки партии, и СДСМ и ДУИ.